ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد قلم. أنت فكم عبرت عنها وبنيت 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 المجد أطوال الشداد. أنت يا ملهم شعب أن يمر وعشت كم حققت للشعب مراد للشعب مراد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Во името на Аллах, милостивиот, премилостив, со Негово име ќе започнеме и со Негово име ќе завршаме. Почитувани драги браќа, почитувани сестри, почитувани пријатели кои не следите, бидејќи се наоѓаме во еден голем возвишен мубарек ден, тоа е денот на џума, седмичен неделен празник за муслиманите. Овој голем и мубарек ден се одликува со бројни одлики, карактеристики и особини. Меѓутоа, ние со помош на Аллах Джелле Джелалу и со помош на наше скромно знаење, сакаме да ставиме акцент на еден голем суннет, вреден суннет, кој е во лична наша корист. Станува збор за една одлика во денот на џума. А таа одлика е примањето на довата во денот на џума. Врз основа на хадисот на пејгамбер саллаллаху алейхи васелем, кој го пренесува имам Бухари под број 5295 и Муслим под број 852, од Ебу Хурејре радијаллаху анху, дека пејгамбер саллаллаху алейхи васелем рекол: في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم قائم يصلي فسأل الله خيرا إلا آتاه. Пренесува Абу Хурејре дека пејгамберот Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем Абул Касим саллаллаху алейхи ва саллем рекол: во денот на џума постои еден час, значи време, لا يوافقها عبد مسلم, кое време ако го потрефи човекот муслиман, молејќи се и барајќи од Алла некое добро, илла атаху, а да Алла не му го даде, не му го исполни. Со други зборови, кажано, во денот на џума постои час, постои време, кое време ако верникот муслиман, молејќи се, барајќи од Алла Азза ва Джелле за некое добро и го потрефи тој час, тоа Алла Азза ва Джелле ќе му го даде и ќе му го исполни. Е сега, драги браќа, кој е тоа време? Улемата има два става. И двата става се силни, признати и аргументирани. Меѓутоа, едниот од нив е по претежно мислење, по прифатено мислење од кругот на учените луѓе. Кале Ибнул Кајим рахимеуллах, Ибнул Кајим рахимеуллах, Аллах да му смилува, вели дека постојат две мислења врз основа на цврсти, веродостојни и автентични хадиси. Ва ахадухума арџаху мин ал ахар. Меѓутоа, едното мислење е појако од другото мислење. Едното мислење е дека тоа мислење е откако имамот ќе седне па се додека заврши намазот. Дека во тоа време, во тој период, тогаш е тоа време кога довата се прима, желбата се исполнува, ако човекот го замоли на Господарот Аллах за оджелле со некоја дова. Меѓутоа, второто мислење е посилно појако, а тоа е дека времето кога довата се прима, часот во денот на џума, кој ако го потрефиш со молба, барајќи од Аллах за оджелле некоја желба, или да ти острани некоја мака, или да ти подари дженет, или да ти сочува од искушенијата на дунјалук, или која била друга желба или друга молба, дека тоа време е баде ласар. Тоа време е после икиндија. И ова мислење е најповеќе прифатено и како се смета како поточно. Значи, после икиндија, верникот нека го замоли Аллах за оджелне, со која било дова и за која било потреба и желба, да Аллах Азеоджелне му даде, бидејќи
постојат аргументи дека пејгамбер со селем во хадис кој го пренесува Ебу Давуд под број 1048 и Несаи под број 1389 од Джабир ибни Абдилла, пејгамбер салаллаху алейхи ва селем рекол: "Фалтемисуха ахире саатин баъд аль-аср." Тој момент, тоа време, тој час кога доата се прима, барајте го во крајните часови после икиндија. Значи во крајно време пред заоѓање на сонце, а тоа е меѓу икиндија и акшам. Тоа е она, драги браќа, што сакавме да ви го пренесеме, па затоа него запостовувајте овој суннет во овој мубарек ден, упатете му долба, упатете му молба, желба, дова, молитва до Господарот Аллах за оджелне да ви ги исполни вашите дови. Меѓутоа, не ме заборавете во вашите дови. Аллах да ве награди и Аллах да ве благослови. Во салли Аллах сида Мухаммед, ва аля алихи ва сахби ажмаин. Ва саламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.